Очекувам од новиот премиер да даде јасна изјава дека го почитува договорот од Преспа и дека името на неговата земја е Северна Македонија и тоа ќе го користи и во неговата земја, рече грчкиот премиер Кириакос Мицотакис во вчерашното интервју за телевизија Стар, а јави дописничката на Мија од Атина. Мицотакис во интервју за централното издание на Вестите говореше и за надворешната политика, а се осврна и на односите со нашата земја, посочувајќи дека Атина се стреми кон добри односи, но неопходно е почитување на договорот од Преспа.